Контролите на такси превозниците кои се спроведува годинава од страна на сообраќајната полиција ќе продолжат и понатаму. Оттаму најавија дека нема да има толеранција за дивите таксисти. Акцијата го даде посакуваниот ефект, односно бројот на такси компании кои дејствуваат во општина Гостивар, лиценцираните се зголеми за двојно повеќе. Во моментот во општина Гостивар се издадени вкупно 197 лиценци за правни субјекти кои вршат јавен превоз на патници со мали патнички возила и 83 лиценци за линиски превоз и посебен општински превоз на патници. Во општина Гостивар има место за уште три лиценцирани такси превозници, но доколку има потреба, општината ќе обезбеди и дополнителни дозволи. Бројот на возила кои што ќе можат да превезуваат патници во општина Гостивар со општинска одлука е ограничен на 200 возила. Овој број се ограничи врз основа на одредени направени анализи од страна на надлежните органи на општина Гостивар и ние сметаме дека сега за сега тој број ќе ги задоволува барањата од граѓаните за превоз. Доколку во иднина се појави потреба за зголемување на овој број, општината ќе биде спремна да ја смени одлуката, односно да го зголеми бројот на возилата кои што ќе превезуваат патници. Такси компаниите се обврзани да поседуваат возила не постари од 10 години, со вграден клима уред, две воздушни перничиња, багажен простор од 350 литри, како и квалитетни сопирачки. Во 2006 година општина Гостивар донесе правилник за регулирање на такси превоз, со што компаниите мораа да ги обојат возилата во жолто. Од 2009 година овие одредби не се почитуваат.